Меѓународниот ден на ромите 8 април вчера во просториите на мултикултурниот центар во Кочани беше одбележан со богата програма. Освен општина Кочани, во вчерашната програма учествуваа и општините Штип и Виница. Во склоп на вчерашната програма беше одржана и панел дискусија на тема политики и мерки за вработување на ромите на локално ниво. Од трибината очекуваме да ја промениме реалната ситуација, односно да ги има убавите моменти на ромската заедница, да ги прикажеме убавите работи на ромската заедница, каде што ќе имаме и панел дискусија за вработување, каде што ќе разговараме отворено за активните мерки за вработување и други активности. Свој настап има драмската секција од Штип, ученици од детската градинка Гоце Делчев од Виница и основното училиште Славчо Стојменски од Виница, како и ученици од основното училиште Никола Карев од Кочани. По повочествувањето на 8 април, меѓународниот ден на ромите, беше кренато знамето на ромите на јарбол од пред зградата на општина Кочани.